Неколку деценискиот сон, твоето да биде твое и како такво да можеш да го оставиш во наследство, конечно со оваа влада станало реалност, истакнаа денеска битолчани кои враце ги добија решенијата за легализирани диво изградени објекти. Убава прилика да се почувствуваме сите равноправни, да можеме да стопанисуваме целосно со своите објекти. За нас долго очекуваното што го очекуваме денес се уствари, благодарение на градоначалнико Владимир Талевски, што не омогучи и тој и законот, она што мисли над никош нема да го ствариме, сега го стваривме, са нам на собственици, на она што го имаме. Проблем што се влечеше години уназад. Решение во тоа време никој не покуша да изнајде решение или како мерка беше власта тогашна да ја користи моќта, а не се прашуваше колка е моќта и можноста на граѓаните. Едино мерка беше рушење на објекто и свршена работата. Благодарение на оваа сегашна влада, покуша и изнајде решение, донесе, направи еден потез, донесе закон за легализација. Голема благодарност за ова што се оствари до сега и што и понатака да продолжи. До сега живеев во куќата, но се мислев дека живеем на трева затоа што беше ливада пишано сето. И многу сум благодарен што... Денеска се доделија 23 решенија од околу 12.000 поднесени барања. Околу 3.000 се решени, значи 3.000 они веќе имат добиено решенија. Околу 6.000 се во постапка, значи во разни фази. И околу 3 до 3.500 отприлика се оние кои што во моментот не се стекнале со такво право заради различни проблеми. Некои имат имотноправни проблеми, некои други нерешени проблеми со собствеността и така натаму. Но се надевам, доколку успеат да изготват елаборати и ги достават сите потребни документи, дека и со нив ќе решиме едно значено прашање. До сегашните еве диво градби практично стануваат легални градби, со што се впишуваат во катастар како имот, кој што понатаму обврска на општината е со измената на деталните урбанистички планови да ги впиши како регуларни градби. Истакнаа дека немаа точна бројка колку вкупно дивоградби има Битола и што понатаму ќе се случува со таквите објекти, но доколку владата во наредниот период најави одредени поволности, мерки или начин како и тие дивоградби да станат легални, општина Битола ќе излезела во пресрет на барањето на граѓаните.